Sotto. Sotto, sotto. Dimmi se c'è un sotto. Avete una scusa. Ne znam zašto ovo počeš ovaj video ovakav, no sako da vi kažem na jedan način kako sa Bajljem beše, odnosno nema da veru, tamo zaboravim da kao danas smo u školi kad su uspjeh za moca sreke šo ne znam nija, ama to je nas od 12 bivamo u školu, ne znam vi od koga bavite, zavisi do возраста ili pa može neka ista, ista smjena, tako da navrska. Сакам да ви напоменам, дојде 4 септември оваа година, сега почнавме на 4... сега да. На 4 септември почнавме така да... да почнавме на први немаше да дојдам, затоа што не бев тука, нема врска, пам! И не. И сакам да напоменам дека почнам школото, најавувам дека ќе имам помалку видеа. То не имаше сезон на распуштот, што немаше тепта неколку видеа. И ја само што се врати во школа, са негде около, не знам, еден и пол, и повеќе може. Нема врска, не видов, не унесах телефон од школа, ама... А, не знам, ја... Така да не увам, нега помог видео ке има, односно може ке има само сабота и недела, може ке снимам сабота и недела. А видеата ке излагаат негде понеделник, вторник, само ке ги ставам дека... Почна школата. Да. И фатев шпиндото не. Некде около 11.30 за го втобра, добро. Она ми е тук училишна на морска, ама не ми се руша дека ме клеате, стану на тук, да ме нема со облеком, добро. Нема тоа. Со облеком да ме нема преку... Ниша. А, на морска, така да. Да најавам дека ќе има помалку видеа од предходно, дори предходно немаше до толку видеа, но сакам да најавам дека нема да има до толку видеа, но не знам зашто пак доколку повторувам тоа. И... И... Нема да има. Видеа, може ќе има, да ја знам, кејминг, тешко да ќе има, дека баш само училиште сме потешка и ги имам пака некои мали како во, како апдит во обчиња. Може ке има, може ке снимам у школа као да ми јате или го ке видиме кој ке снима такво некоја. Како дели во обче, а така да прве дели во обче, ја го снимав се ќавате пред колко не знам беше, да, значи ке имате линк во дескрипција од тој дели во обче. И може следно видео да биде, еден другар ми предложи да снимам нешто како скетчови, односно на пример топ 5 работи што ги правам кога дам интернет такви работи некои, 5 работи кога не знам кога ми е досадно што правам такви некои работи. Поздрав до него, ми рече да не му кажам ни име ни ништо. Поздрав до него. Самиот ке се пронајде. И така да... Мислам дека тоа ќе биде... Тоа се за ово видео... Знам. Не знам зашо. Зашо почнам. Трашу уже 3 месеци да не продолжаме. Но врска така да... Ако ви се допадна видеото, ставете лайк, знам дека нема да ви се допадна затоа што е 4 септември, нема врска, ако не ви се допадна, дислайк, знам повеќето ке ги има и се гледаме во наредно видео, може ке биде дели влог, може ке биде гейминг што е многу потешко да го има и така да. И пишете во коментари кои игри да ги снимаме. Па, дека ги немаме,
пишете у коментарите да знаеме да се спремаме кои игри да ги симуламе и слично, така да... А така се гледаме малко тукачко от те видео, измислам за тази влог тук, те... Долго, тукичко, само долго е, да. Така да няма връзка и... Дене заедно идахме у школа, заедно со Гого и Тео идахме у школа и може и трябваше да снимам, како дели влогчама. И сам ја заборев, така сам се заедно, но не може така да ми се не заборев. А така да, мислам дека тоа би било сезон видено, мислам брз, ако се допадна лайк, знам дека нема да ви се допадне. Тоа ќе бидете повеќе дизлайк и сабскрајбнете се и се гледаме може нарано видео, може да биде дели влог, гейминг како што кажав, па може и да биде скетч, што да, поздрав до него, знам дека ќе се пронајде самиот и така да. Се гледаме во наредно видео и втогаш. Чао. И така да се надавам дека не ви се допадна видео. Да, сам дека. Така да се гледаме во наредно видео. Односно ми се појави нешто, пам, не знам што, така, но ми се појави тема. Не работи камерата, нешто така не функционира камерата, така со телефон снимам и би требало да знаете што е. Дека денеш го кучев, автоматски ми се прекочи на Wi-Fi и от еднаш све и ми се закочи телефон. Тема ще да го тресна, няма връзка. Ще видите малко. И... Така да, ако ви се допадна видео, се ставите лайк, нема да ви се допадна, знам. Ако не дисвих, знам дека повеќе нема да ви се допадна. Така да, се, гледаме едно. Па... Селено.